Цената на струјата за граѓаните ќе остане иста и по нова година, откри денес министерот за економија Крешник Бектеши. Граѓаните да бидат спокојни, сите подготовки се направени, во континуитет ќе бидат снабдувани со електрична енергија, се прават калкулациите од 1 јануари да нема зголемување на цената на електрична енергија за домаќинствата, а најверојатно би имало намалување за малите потрошувачи. Во однос на потенцијалната опасност од испад на системот поради преоптеретеност или дефекти, Бектеши вели. Треба да стравуваме, никој не знае ако може да се случи некоја аварија, да Господ да не се случува. Ја можам да се информирам дека веќе е испорачено трансформаторот дополнителниот за третиот блок во Битола. На прашањето, зошто покрај изјавите дека струја имаме, а сепак се увезува, Бектеши аргументираше дека тоа е поради големата разлика во цена која во интерес на струјата од увоз и заштита на буџетот.